Со денот на пролетта дојдоа и првите садници на рози во Битола, се садеа на кружниот тек кај Црмост. Значи, во акцијата се вклучени сите граѓани, се разбира денес кај првиот пролетен ден, ги повикавме сите да се вклучат, а ние овде малку символично, со јавните комунални предпријатија, посебно со комуналец, со нашите советници од Советот, со представниците од локалната самоуправа, засадивме символички рози. Значи, сакам да ви кажам дека планот е овде, на овој дел и на делот на влезот од страната на Скопје, на Буливарскиот влез, ќе бидат засадени вкупно денеска и утре околу 1000 садници, а останатите 1000, значи, ќе се распоредат така низ целата површина на општина Битола. Значи, околу 2000 рози ќе засадиме, меѓутоа тоа не е се, почнуваме голема акција за чистење. Розите се избрани заради големите еколошки бенефити. Првиот аспект на розите бенефитот е тоа што има можност да абсорбира, значи, тешки метали преку трите медиуми, воздух, вода и почва, и да произведува чист кислород. Поратаму, другиот аспект на засадување на овие рози е оној визуелниот аспект, бенефитот од тоа, што значи разубавување на нашиот град, на нашата општина. Избрани се повеќе локации. Примерно, денес акцентот е ставен, значи, на Црмос и Булеварскиот влез. Праксата за поставување автоматизирани тајмери за системи за наводнување, комуналеција продолжува. Поставен првично ваков систем капка по капка е на Булеварскиот влез од страната на Скопје, а планираат поставување и на Партизанска. Пролетта го почне и традиционалното чистење на дивите депонии во градот и периферијата. Постоечките депони се намалени драстично, за разлика од последните 5-6 години, кога пред 5 години имавме цифра над 100, сега имаме регистратор каде што ги имаме некои 20 и нешто депони. Денес ќе се чистат 8 депони, распределба е направена по јавниот сектор и приватниот сектор да учествуваат сите во чистењето, и тоа во континуитет ќе се продолжи и во наредниот период, наредните денови, така што дека сосема ќе ги елиминираме и ќе ги изгасниме, не, но добар показател е тоа што таа бројка драстично се намалува во нашиот град. Подигнувањето на еколошката свест кај граѓаните била причина за намалениот број диви депонии, но апелираат граѓаните да се воздржат од кражби на садниците со кои комуналец го разубавува градот.